To šo? О. А јас дојдех тука кај тебе денеска да те замолам ако можеш да ми го враташ невиноста. Шо ти е бе тебе? Шо збориш ти, ал? Але, ај да не се правиме саа такви. Види, да забораваме това шо беше пред, нели, 5 години беше шо беше. Е сега, знаеш век, јас сум 23, 24, за некои су ми 25 години. И сакат од дома да ме дадат, да ме мажат, рете, нели? И они поставија еден услов, а това е да бидам невина. И јас саки да замолям, ако може да ми го враташ невиноста, а? Значи, цел ден ме масираш со овакви глупости, бе, значи. Са, ај, знаеш колку беме, сите беме пијани на таа журка, сеќаваш ли се? Здробани пијани. Има некои шо бе толку пијани шо не се сеќават дека га имат изгубено невиноста, кај кој, со шо, как. А шо е најбитно, јас се сеќавам дека га имам изгубено невиноста кај тебе. И тато кажа дека дури е спремен да плата ако треба, знаеш. Да дадеме нешто од дома, а? Ке ти ја вратам, ако ми испуниш една жела. Ко? Да ми опееш една песна. Ко? Знаеш ти која е са, не се прави која. Like a virgin, ooh, that's for the very first time. Like a virgin, when your heart beats next to mine, oh-oh-oh-oh. А? На. Вау, фала ти, бейби, фала, најдобар си, е, најдобар. И знаеш ли шо, ке те замолям ако можеш да ми ги враташ CD-инта од Сеца, Хари Джинович, Джей и Summer Hit Compilation 2002. Абе, какви CD-ња, бе? Него, добро, е, сега ти ги вратив овие, и шо? Па ке ги дадам на мама и на тато да ги дадат на мажо тај шо ки ми е. И шо? Ке му ги дадат и ке кажат... Јеби га!